во светот кои се најмоќните држави, не зборувам воено, зборувам во светот економски, кај има најдобра медицина, каде луѓето живеат најдобро, кај се највисоките плати, каде имаме луѓе не само богати, имаме и средна класа, а тоа е во капитализмот. Капитализам, оној вистинскиот капитализам. Значи, ние во Македонија се бориме да завладее тој вистински капитализам, каде што луѓето ќе имаме просперитет, ќе имаме врвна економија. Значи, кој ја гради економијата? Тоа се посебни луѓе кои што имаат надареност. Не може секој да биде бизнисмен и да вработи 50, 100 илјади луѓе или 10 илјади луѓе, па не може ни пет души. Значи, ти капитализмот ти дозволува да креираш, да работиш, да вработуваш луѓе. А што е комунизмот? Вика, сите исто ќе бидеме. Како можеме сите исто да бидеме? Еве пример. Јас работам цел ден, секој ден, ти работиш и други, некој не работи. И што сега, ние исти плати ќе земаме? Нема логика. Па се виде во времето на нашиот комунизам што беше и тој се распадна.